Се собрани овде пред Собрание на град Скопје, поточно пред градоначалникот на град Скопје Даниела Арсовска, со цел да искажеме револт за немањето плата за ЈП Паркови Зеленило, Флораком и Луна. Имено и покрај тоа што потпишана е спогодба и колективен договор на нивен работодавач, сѐ уште не се исплатени не само платата за месец август, туку и регрес за 2022, јубилејна награда од 2022 и наваму, потоа имаме новогодишни награди кои што не се исплатени, иако беше договорено да биде тоа сукцесивно. Единствено што си го бараме навремено исплата на плата и сите додатоци на плата кои ни следуваат согласно закон. Не бараме ништо друго освен редовна плата. Не ни интересираат никакви изговори, ни интересираат паричните средства кои ни следат. Тоа што сме го одработиле, нас изговорите не ни ги плаќаат сметките. Тоа можам да кажам. Затоа сме собрани да имаме плата до 15-ти, како што е договорено, како секоја фирма, и сите додатоци на плата што ни следат од 2022 до ден денес.